албанскиот дел, албанската јавност. Последната одлука, нели, за генерален секретар да биде Јандреовски назначен на местото на Дрилјон Ганиу. А какви критики, извинете, не ви го разбрав прашањето? Па, практично врвот на Фудбалската федерација остана без Албанец. Такви беа и натписите на одредени портали. Е, сега вака, малце, ја би сакал, ќе бидам малце директен. Ме изненадивте со прашањето, ама јас сум секогаш многу директен. Да, ова се реакциите. Да, е, па еве на тие да им одговорам, ја не знам, не сум прател тоа, ама еве малце ќе бидам директен. Значи, за мене, додека сум претседател во фудбалот, нема да има поделби на Македонци, Албанци, Турци, Срби, Бошњаци, Власи, Роми и така натака. За мене ќе има добри и лоши луѓе, добри и лоши фудбалски работници. Поделба по етнички клуч во фудбалот нема да има. Значи, како прво, мене не ми е разбирливо какви се тие критики, од кого доаѓаат. Тие што критикуваат не се ништо поголеми од мене од тоа што се тие самите. Значи, доколку е за генерален секретар, уште кога го назначив Дрилон Ганиу за в.д. генерален секретар, убаво беше кажано дека е в.д. генерален секретар. Господинот Дрилон Ганиу тоа го знаеше, тоа е, ние сме договорени, дека до изборното собрание ќе биде в.д. генерален секретар и тоа воопшто нема никаква врска со етничката припадност ниту на Дрилон Ганиу, ниту на Леонид Јандреовски. Да. Тоа е личен мој избор. Дел од порталите, значи, не навлегува кој е Јандреовски, квалитетот, дали в.д. бил Ганиу, не, туку само рекоа дека доаѓа на местото на Тие портали не се ништо поголеми Албанци од мене, ниту се ништо поголеми Македонци од мене. Таа нивна реторика нека си ја задржат за нивните дворчиња каде што се движат.